Па генерално тоа се инфраструктурата, непредвидливоста од аспект на законски решенија, даночната политика, непредвидливоста која што беше во минатото, политиката со акцизите исто така, се разбира, оние каубојски однесувања на определени политички структури и во минатото, но и сега. Така што отприлика тоа беше она замерка која што ја слушнавме, презентиравме наши решенија, отприлика антиципиравме кои се можните теми на разговор со бизнисмените овдека од Прилеп и се надевам дека успеавме да го привлечеме нивното внимание. Кога ќе имаме конечната верзија од програмата за време на предизборната кампања, се надевам дека ќе имаме уште една можност во детали да го атомизираме сето она кое што денеска го зборувавме. Се надевам дека ќе имаме уште една можност, а после 12 април сигурен сум дека тоа што денеска го зборуваме ќе биде многу, многу поразлично од тоа што е денеска реалност.